нема некој што подобро ја опишал Македонија, и тоа хирушки прецизно. Ова е еден од безбројните написи на социјалните мрежи со кои граѓаните се простуваат од драмскиот мак Горан Стефановски. Во друг напис стои: «Чувството што го споделуваме вечерва, тоа е идентитетот». Вечерта на 27 ноември кога почина, социјалните медиуми се преплавија со негови зборови, пораки за тој да не биде заборавен, линкови од негови интервјуа или представи. Се споделуваше и буквата Г која во духот на бушавата азбука, сега веќе стана Г за Горан. Граѓаните и натаму не престануваа да апелираат да му се оддаде должна почит, да се преименува драмскиот театар во драмски театар Горан Стефановски, да се прогласи национална жалост, да се избере ден на Горан Стефановски, да се врати името на улицата Мексичка во Дебармало, да се огласат надлежните институции и достојно да му оддадат почит. Граѓаните преку социјалните мрежи апелираат и огнени јазици веднаш да се врати на репертоарот на драмски, едно од последните ремек дела на кои што работеше тројката Стефановски, режисерот Слободан Унковски и Златко Оридјански како автор на музиката. Замина мајсторот, пишува сценаристот, писател и критичар Томислав Османли. Тој раскажува дека Стефановски ќе се памети по сјајните драмски текстови, драматуршките учења, малите и големите стапици во неговите драми и сценарија, по генерациите студенти и автори кои ги произведе, по преродбата на македонскиот фолклор и по неговото доближување кон новите генерации, но и по неговиот рокерски сензибилитет, по текстовите на Лепи сол, младешкиот сон во кој Битлси и клубот на осамени срца на Сарџент Пепер во неговиот лонгплей. Османли заклучува дека сега сме жестоко посиромашни за уште еден великан, кој со своето присуство го облагородуваше делникот. Има таму некое Дебармало во кое средевечното лето, седејки покрај Охридското езеро распослано од Тафталиџе до Идадија, говори, грицка плашки, се насмевнува, пие ракија и испраќа пораки дека сме такви какви што сме, летачи во место, богати во фолклорот, скудни во произведувањето државници и визионери, заложници на духот на слободата, на проклетството на историјата, раскошни во пцовките и во љубовта, во страста и во омразата, во храброста на делникот и во дуплите дна на историјата, летачи во место, жртви на црните дупки, луѓе со тетовирани души, но и со висока верност, поделени меѓу истокот и западот, актери во нашиот вечерн истерн, повремено актуализиран како крвава приказна, како драма и како трагична фарса со кои сме вековно богати меѓу народите и културите на Стариот свет и полуостров. И поради допирот до публиката и поради успесите, но и поради тоа што важеше за исклучителен познавач на англиската книжевност, особено на делата на Вилијам Шекспир, не изостануваат и таквите споредби. Дека македонската драма го загуби својот Шекспир, пишува професорот, преведувач, поет и теоретичар Владимир Мартиновски. Актерот Сашо Тасевски пак пишува: «Она што Шекспир е за англичаните, Горан е за нас, големо парче од нашиот идентитет». Актерот Ѓорги Јолевски пак пишува дека заминал кај Шекспир, Бекер и Чернодрински. Актерката Синоличка Трпкова споделува фотографија од која заедно со Унковски и Стефановски, подсетувајќи се на бушавиот буквар и на времето кога Стефановски посакал тоа да биде буквар на љубовта. Режисерот Срѓан Јаничиевиќ пишува: «Ако нешто научив за театар, научив од него». Новинарот Сотир Трајков го нарекува амблем на македонската драма. Преведувачката од англиски Јасна Шоптрајанова порачува дека тој е идентитетот. Еден прашува како да им објасниш на оние кои не знаат кој е Горан Стефановски. Друг загрижено констатира: заминуваат Илјовски, Крле и Чернодрински на оваа генерација. Кои се новите? Професорот на филолошкиот факултет Милан Дамјановски пишува дека Стефановски е меѓник на современата македонска култура, според кој сегашните и идните генерации ќе ги мерат своите достигнувања и уназадувања. Собственикот на Авалон продукција Бобан Милошевски подсетува дека токму Горан е кумот на легендарната рок група Лепи сол, за која воедно има напишано и голем број текстови, меѓу нив и текстот за Таласна дружина. Милошевски порачува и дека жали што многу од новите генерации нема да имаат Горан Стефановски на своето време. Тој воедно се подсетува на концертот на Боб Дилан во Скопје, за кој Горан од Англија специјално долетал и веднаш потоа заминал назад во Кентербери.
Ми беше чудно, лицето му беше озарено како на несреќен човек на светот. Ми рече, 8 пати сум го гледал Дилан во Лондон. Викам, па што дојде во Скопје ради тоа? Горан рече, па не, што за да го гледаш Дилан во Лондон? Што се да го гледаш во Скопје? Милошевски порачува дека Горан бил добриот интелектуален дух на Македонија, земја за која што, како што вели, е на толку јадно ниво што ликови како Горан овде се неупотребливи. Горан даде се за Македонија, а не заде ништо од Македонија, пишува тој на Фейсбук. Јован Костов, креаторот на јазичната Фейсбук група Пуздер правам од македонскиот јазик, пак подсетува дека Стефановски беше особено значаен и за македонскиот јазик. Горан не се споредува со никого, Горан се доживава, со него и со неговото наследство се живее цел живот. Наследството на Горан е наследство на цел еден народ. Горан не правеше Пуздер од јазикот, туку со јазикот. Драмски театарот кој ги одигра речиси сите негови драми и уште поважно забележа огромни успеси, се простува со негови зборови. Маната порача дека великаните не заминуваат. Не можеме да бидеме поголеми од тебе во зборот и затоа ќе те повикаме тебе со твоја реч. Уште си тука зад кулиси, само излезен на пауза. Кажи ни дека нема смрт. Замина токму кога сите го очекувавме да се врати со неговото продолжение на бушавата азбука и да облагороди уште многу млади генерации. Замина кога очекувавме некој нов текст, како што со нетрпение возбуда, секогаш очекувавме дека Горан пишува нешто ново. Не, Горан не замина. Великаните остануваат за навек. Авторката и новинарка Мимоза Петровска вели дека од Горан Стефановски научила да ги поставува прашањата што сака да ги постави, а не оние што мислела дека требало да ги постави. Во интервјуто со него, таа што го споделува, Стефановски открива дека не го бивало за фудбал, за пресметување проценти, дека никогаш не положил возачки испит. Раскажува дека Кафка му го променил животот, дека ги сака Тарковски, Фелини и Бергман, дека чита книги за Византија, дека К-15 го засмеваат, дека сака да патува, но дека сака да си најде куќа во Македонија со двор во кој што ќе може да чува кокошки и од кој ќе се гледаат тополи. Стефановски во интервјуто зборува дека сака музика и дека има и илјадници компакт дискови и дека обожава да трупа музика како што вели и не жали пари за тоа. Вели дека сето она што го собрал ќе му требат три животи за да го преслуша. Зборува и дека бил голем љубител на сарми и костени во октомври. Дека бил мераклија на дебармалските песни од репертуарот на баба му и дедо му, и оние на Кирил Манчевски и Александар Сариевски. Посебно јано мори се вдалино. Во една прилика во Шведска бевме собрани една интернационална дружина, па некој кажа, ајде секој да запее нешто за душа. Песна која го одразува чувството за припадност за дом. Па јас си ја запеав таа. Се разбира, со затворени очи. И пак ако ме прашаат, пак ќе ја запеам истата. За жал, никој веќе не пее. Сите се иронични и мудри и молчат во мрачни клубови, затоа што и не може да се разговара од жестоките звучници. На крајот на интервјуто, Стефановски додава: каков крај ви се молам, с краја било, се е без крај.